Што е Државната комисија за спречување на корупцијата? Државната комисија за спречување на корупција или ДКСК е една од клучните институции која има улога да ја превенира и да се бори против корупцијата во Македонија. Корупција е злоупотреба на јавна функција заради остварување на каква и да било корист за себе или за друг. ДКСК има надлежности да се бори и против висока и против ниска корупција. Висока корупција подразбира високи позиции во државата кои ја злоупотребиле доверената функција, како претседател, премиер, министри. Ниската корупција се однесува на злоупотреби од страна на службениците во администрацијата, лекарите, директорите на мали јавни претпријатија. Зошто граѓаните треба да бидат информирани како работи ДКСК? ДКСК е основана во ноември 2002 година да ги штити интересите на граѓаните преку самостојно и независно вршење на своите надлежности, бидејќи корупцијата е една од главните пречки за демократијата, економскиот просперитет и добросостојбата на граѓаните. Граѓаните плаќаат за работата на ДКСК преку буџетот на Република Македонија и во 2017 ќе одвојат 500.000 евра за ДКСК да ја врши својата улога. Комисијата е составена од седум члена, ги именува Собранието на Република Македонија. Мандатот им е 4 години со право на уште едно именување. Секретаријатот на ДКСК ги врши стручните, административните и техничките работи. Со секретаријатот раководи генерален секретар. Во 2016 година во секретаријатот биле вработени 27 лица. ДКСК за својата работа поднесува годишен извештај до Собранието на Република Македонија. За остварени резултати, ДКСК треба редовно да ја информира јавноста. Основни надлежности на ДКСК се дефинирани во Законот за спречување на корупција, Законот за спречување судир на интереси и Законот за заштита на укажувачите. Следи ја ДКСК.